Повеќе пари од буџетот за општините со поголеми долгови, а помалку за оние со помали долгови, предвидува рамномерниот регионален развој. Целта е да се подмира долговите кои 98% се кон домашните компании. Компаниите многу тешко ги наплаќаат бидејќи некои општини се со судски лимити. Општините што ќе добијат повеќе пари од буџетот за покривање на долгот, ќе добијат помалку во делот на водовод и канализација и локални патишта, изјави Заев. Во делот на рамномерниот регионален развој сакам да знаете дека финансирањето на проектите од комуналната инфраструктура на секаде по Македонија представува висок приоритет и сериозно се грижиме тоа да биде рамномерно. Прво, со пуштењето на парите во општините, жалам што Велес и Јаце Коцевски брзо си платија долговите и малку ќе добијат. Телевизија 21 ги контактираше некои од градоначалниците кои работат домаќински. Ја поздравуваат одлуката на владата за подмирување на долговите кои, како што велат, се во интерес на граѓаните, но сугерираат на поголема контрола на работата на општините, бидејќи во очите на граѓаните, додека тие враќале долгови, излегува дека ништо не работеле и не ги решавале локалните проблеми. Затоа во иднина порачуваат владата да ги поддржи оние кои добро менаџираат, наместо оние кои сега ќе се офајдат. Се отвора прашањето колку е ваква начин на распределба од морален и етички аспект исправен, затоа што испаѓа дека ќе бидат казнети општините чии градоначалници не создавале долгови или во конкретниот случај чии градоначалници во овој сегашен мандат враќале средства во минатата година, за сметка на тоа испаѓа дека ги оштетиле своите граѓани затоа што не граделе инфраструктура. Проблем имаме доста проблеми и болења на кои што треба сериозно да поразговараме, треба сите заедно пред сочинителите на и креаторите на политиката да седнеме и да направиме сериозни и анализи и измени според мене во легислативата и во законите за ете во конкретниот случај општините да работат во иднина многу и по-транспарентно и многу по-домаќински да ги трошат средствата. Ние како општина пријавивме многу мал обем на долгови бидејќи и тоа што го имавме, како долгот од 2 милиона за градењето на плажата во село Николич од 2 милиона, тоа веќе го имавме исплатено и ред други некои обврски кои што настана. Имаме кредит од 10 милиони кои што не влегува во оваа мерка. Меѓутоа, нас рак рана ни е самото комунално претпријатие кое што е во огромни долгови, а тој не е влезен исто така во самата мерка. Заклучно со септември оваа година општините пријавиле долг од 97,5 милиони евра. Најголеми долгови имаат општините Охрид, Тетово, Карпош и Куманова, а најмали Валандово, Дојран и Велес. Со 50 милиони евра ќе се помагаат општините од буџетот за 2019 година.